прашање само во однос на употребата, законот за употреба на албанскиот јазик, кога може да се очекува да влезе во собрание? Очекуваме наредните денови владата да го адресира и ова важно прашање од рамковниот договор. Разговарано е веќе на влада, усогласени се? Во наредните денови владата ќе го разгледа и се надеваме брзо ќе го усвои законот за употреба на јазиците. Вие сте задоволни? Ќе го кажеме ставот откако ќе го донесеме на влада, ние сме задоволни дека има консензус помеѓу политичките партии да се адресира овој закон и тоа многу брзо, велам, во наредните денови, можеби наредната недела на седница на влада ќе биде ставен и законот за јазици. Очекувате ли опструкција од ВМРО-ДПМНЕ во собрание? Мислам дека не, затоа што тие имаа јавен став дека ќе го сменат односот кон албанската заедница, затоа што констатирале во партијата дека имале погрешен пристап. Ние сметаме дека ова е идеална можност да ВМРО го коригира ставот и заеднички со консензус го донесеме законот за јазици. Мислам дека такво чувство имаме добиено од ставовите, јавните ставови на ВМРО-ДПМНЕ.